За македонштината. Александар С. Трајковски. Мојот јазик е реликвијата моја света, мојата постојбина божествена. Фактот непобитен за моето битисување, посебен со својата аналитичко-деклинацичка особина. Просветуван и осветуван низ вековите од памтивек. Преноќевалиште од клетви и благослови, судири и немири. Како секое нормално битие, со свој инспириум и експириум, принципи животни и идеали за слобода. Постоејќи, создавам аманет свој, својата оставштина за поколенијата идни. Моето суштествување е додефинирано со способноста да пишувам и творам на мојот јазик македонски. Мојата мајчица и светиња на исконот. Со македонска кирилска азбука и нејзината македонистика, оставени во завештанието наше од глаголи и именки, придавки, предлози, прилози, заменки, извици. Гордо носени и зачувани во скровиштето свое. Ех, пуста таа македонштина! Читавме, учевме и прераскажувавме за херојствата славни на Гоце Делчев и Даме Груев, Ченто и Кузман, Апостолски и Брашнаров, Татарчев и Павел Шатев, Христо Узунов, Чакаларов, Сандански и уште плејада други, знајни и незнајни, јунаци и борци, илинденци и асномци, кои стојат на пантеонот на слободата. За независноста и самостојноста на државата македонска, пред години и децении, одсекогаш постоела храброст витешка, со дух востанички, македонствување во душата и срцето, со непокор и истрај. Постоиш и сведочиш ти, Македонецу, дали ќе останеме верни и обединети да го разбиеме тоа преноќиште од прогонство и раздор во овие времиња несигурни, на искушение и заложништво. И дали ќе го одврземе конечно јазолот, полн со сеништа тајни кои мистично не демнат. Сето тоа зависи единствено само од нас, Македонци.